Со оглед на тоа што моето семејство се смета за старо тетовско семејство, по страната на мојот татко е старо занечиско семејство од Тетово, се занимавале со изработување на производи од дрво, значи биле столари, а од страната на мојата мајка биле стара попска фамилија. Секојдневно во кругот на моето семејство се зборуваше за старо Тетово, за приказни од старо Тетово, за стари тетовски фамилии, така да тоа кој мене создаде вроди љубов кон историјата на овој град. И за жал, заради тоа што до сега немаше посебно истражување на таа тема, се решив да се зафатам и така во последниве 7 години се занимавам со истражување на Тетово и до крајот на оваа година веќе планирам првата книга со тема преисторија, антика и среден век на Тетово, значи до доаѓањето на турците, да биде веќе и објавена како круна на целото мое истражување до сегаш. 70% од тие податоци до сега не објавени, заради тоа што доста интервјуирам луѓе, стари луѓе од Тетово, во контакт сум со историскиот архив на Тетово, со историски архив на Република Македонија, со Музеј на Македонија, со Завод за заштита на споменици, со Институт за национална историја. Спремни се и рецензенти кои се на еден начин мои ментори при ова истражување и работам на повеќе теми одеднаш. Сега ја превршувам, како што реков, првата тема, тоа е преисторија, антика и среден век, значи најстарата историја на Тетово, археолошките наоѓалишта, со подготвени над 10 карти, со табели и слично. Исто така се работи и на турскиот период, се работи и на тетовскиот градски дијалект, имам собрано над 3000 тетовски зборови, подготвени по азбучен ред, со фонетика, морфологија, лексика, значи на тетовскиот градски дијалект, ќе биде значи прв пат од таков вид. И исто така Тетово во 20. век. Што велат за градот најстарите историски записи? Од кога датира тој и каков бил животот во него во тоа време? Тетово прв пат се споменува во пишани податоци во 1217 година како село Хтетово. Се разбира, тоа не значи дека и тогаш Тетово датира. Тогаш само прв пат се споменува. Инаку можеме да видиме од кога Тетово вистински датира според археолошките пронајдоци. Така да имаме бронзен меч од 16 век пред нашата ера, кој е пронајден во Тетово, исто така тетовската менада од 6 век пред нашата ера, која докажува дека во Тетово имало богат живот, заради тоа што е пронајдена во така наречена кнежевска гробница на тетовски великан од тоа време. Исто така се пронајдени еден голем дел на пронајдоци од византискиот период, од периодот на владењето на српските кралеви. Како што реков, Тетово прв пат се споменува во 13. век, во 1217 година, како село Хтетово, и било село кое зависело од тетовскиот манастир, заради тоа што на местото на денешно Горно Мало во Тетово се наоѓал манастир Света Богородица Хтетовска и отприлика Тетово било слично на денешен Лешок, село кое било познато по неговиот манастир и кое живеело за манастирот. Тој манастир бил најбогат феудален поседник во Тетово, заради тоа што поседувал цели села во Тетовско, имоти, ниви, лозја, кои ги работел, и целата таа историја, блескава историја на манастирот и на Тетово, завршува со доаѓањето на турците при крајот на 14. век. Кои биле карактеристики на животот во Тетово во време на владењето на Турското царство? По доаѓањето на турците во конкретно 14. век, значи се до 1912 година, се работи за 520 години на турско владење, во кое македонското население кое било доминантно во Тетово било заменето со муслиманско население, со турци дојдени од Анадолија, и со така голем дел албанско население, и се разбира поради тоа власта била во турски раце, така да и населението, и македонското население во Тетово станало, да речеме, второстепено население, подчинето население, кое морало да ги поприми адетите, обичаите турски, така да и самите македонци во Тетово со време го попримиле турските алишта ги попримиле како тетовски, градски
алишта или така наречено ала турка носија, кој било променето дури на почетокот на 20. век со глобализацијата, доаѓањето на глобализацијата, кога тетовчани почнале да се облекуваат ала франга. Се разбира благодарение на турците, на турските паши во Тетово. Тетово и се изградило доста, покрај тоа што тие граделе значи верски објекти, џами, биле изградени и два турски и два амами, јавни бањи, од кои е останата денеска само една, се изградени над 7 течиња, од кои денеска е останато една. Има податоци од крајот на 19. век дека Тетово имало над 100 јавни чешми. Изградено е Тетовското кале од 1795 до 1820, така да целокупниот јавен живот значи бил богат во тоа време. Колку и на кој начин во Илинденското востание учествува Тетово и тетовчани? Во досегашната историографија на Македонија Тетово беше запоставувано и во книги кои се за Илинденскиот период за Тетово беше посочувано како град кој не дал значителен придонес во Илинденскиот период. За среќа, со најновите истражувања се дојде до податоци кои кажуваат дека Тетово токму и имало значителна улога во Илинденскиот период, со тоа што го помогнало Илинденското востание со неговите познати пушки, тетовски мартинки, кои се изработувале во Тетово, кои биле од слаб квалитет, но за разлика од тоа што биле ефтини, биле достапни и најголемиот дел од илинденците токму носеле тетовски пушки, мартинки кои биле изработувани во Тетово. Се разбира, Тетово дало значаен придонес и со борци, тетовчани, кои биле илинденци, кои биле во организацијата. Како што знаеме, организацијата е формирана есента 1893 во Солун. Веќе следната година, 1894 на така наречениот Ресенски конгрес било донесена одлука да се формираат челии во сите градови во низ Македонија, така и во Тетово. Имаме точни податоци дека организацијата во Тетово е формирана есента 1895 година, значи 2 години по формирањето на организацијата, се формирала значи таква челија огранок и во Тетово. Се знае дури името на првиот преседател на таа организација во Тетово, заради тоа што скоро во сите градови местните учители биле преседатели на ограноците. Преседател во Тетово бил Христо Червен Елеков, учител од Штип, дојден претходно од Штип. Се знае и структурата на денеска веќе се знае значи и структурата на огранокот, кој бил секретар, кој биле значи највидни членови. Тие податоци веќе ги имаме и за среќа значи се подобрува сликата за илинденскиот период во Тетово и се гледа дека Тетово на вистина дало значаен придонес во целиот тој процес. Приказната за попот Димо Саров, твојот прадедо, е една посебно интересна приказна. Тој е еден од сведоците и учесниците во Илинденското востание. Од страната на мојата мајка, мој прадедо е поп Диме Саров, учесник во Илинденскиот период во Тетово, учесник во огранокот во Тетово, бил избран за благајник и како виден граѓанин во Тетово, познат кај денешните тетовчани како еден од најпостарите попови, повидни попови во градот. Тој стана учесник уште со формирањето на организацијата 1895 година и во целиот период тој бил едно од видните така наречени јатаци или луѓе кои биле видни граѓани и заради тоа што биле видни, турската власт не се сомневала во нив и тие дома можеле да кријат муниција, криеле комити кои поминувале од Скопскиот регион долу кон Гостиварско, Кичевско и понатаму кон Крушево, криеле муниција, оружје кое понатаму се пренесувала кон Крушево и заради тоа учество 1905 при познатата тетовска, така наречена тетовска провала, 1905 година, тој заедно со уште 14 видни тетовчани, учесници илинденци, учесници значи во тетовскиот огранот, членови на тетовскиот огранот, биле уапсени при пренесување на бомби, биле уапсени кај така нареченото
го гушо Ќуше Тетовско, или тој на крстопатот кај старата Тетовска библиотека. И при мачење биле мачени и биле осудени на 101 година робија. Покрај мојот прадедо, значи поп Диме Саров, бил и трпе алтиколач Михаил Младенов и други видни членови на организацијата. Голем дел од нив биле пратени во либиската пустина Фезан. Дел од нив биле пратени во Дијарбекир, источна Турција. Мојот дедо и други членови биле пратени во скопскиот затвор Куршумлијан, каде што и сите овие, иако биле осудени на 101 година, среќа во несреќа, што токму поради Младотурската револуција 1908 година, излежале само 3 години, а потоа биле амнестирани и 1908 година се вратиле, некој од нив, а некој од нив, за жал, поради тешките мачења, и ги оставиле своите коски во либиската пустина. Денеска, покрај тоа што, значи, како доказ за членувањето на мојот прадедо во Илинденската организација во Тетово, во Македонската револуционерна организација, покрај тоа што целокупната лична архива негова се наоѓа во мои раце и ги имам, значи, неговата архива, неговата автобиографија, членувањето, значи целата документација на внатрешната организација се наоѓа кај мене. Како семејна реликвија го имаме и два предмети кои се изработени од мојот прадедо за време на неговото робување во Куршумлијан, каде што има изработено од мунистри, кој има изработено ова шише и овој чибук, како еден спомен он го има направено, каде што пишува дека е заробен 1905 на 10.2, ослободен 1908 на 17.1. Значи, за време на неговото робување во Куршумлијан, го има тоа направено, исто така го има направено и овој чибук, на кој пишува за спомен на од Куршумлијан, централен затвор 1907 година. Значи, правено во мунистри, денеска ова се чува во мојот вујко, Живко Поповски, негов исто директен наследник, и како семејна реликвија, директен доказ направено од еден илинденец, како доказ за неговото робување за време на тој илинденски период од 1905 до 1908 година. Илинден, и тоа не само првиот Илинден 1903, туку и оној вториот од 1944, една најсветла точка во историјата на македонскиот народ, најсветол датум, заради тоа што е пресвртница во македонската државност, пресвртница во историјата на македонската нација. И непопусто 903 се сметаше, се лавеше пред 3 години како 100 годишница на македонската нација, на македонската државност, заради тоа што за прв пат предходно само државата на Александар Македонски, државата на цар Самуил и државата на крале Марко и на Волкашин, како независни македонски држави, постоеле, и во тој период, кога соседните балкански народи се здобиле со своја држава, 903-та, тие 10 дена на своја државност се всушност символ на македонската борба за независност и за своја самостојност. За жал, денешните генерации, помладите генерации не го осознаваат во целост значењето на овој празник, значењето на овој датум, но се разбира, постојат млади луѓе кои сепак го негуваат овој празник, и сметам дека чекор по чекор кај младите се повеќе ќе се цени овој празник како еден од најважните прекретници во нашата историја.